резултатите во работењето на јавното предпријатие Комуналец и тоа како се видливи посебно, ево најпрво започнуваме со делот за собран комунален отпад. Ги имаме броевите, бројките за собраниот и третиран комунален отпад во депонијата Мегленци во 2016, 17, 18 и погледнете ја бројката само до 30.11.2019 година. До крајот на оваа година очекуваме да стигне таа бројка негде до 38.000 тони отпад. Што значи дека огромни количини на отпад се одведени од градот, се депонирани на депонијата и се третирани на соодветен начин. Исто така имаме значителен пораст на количините на собран гломазен отпад. Тоа е онаа услуга, знаете, која што јавното предпријатие Комуналец ја врши бесплатно во корист на граѓаните, имено на повик на граѓаните на телефонскиот број 207-426. Секој еден граѓанин може да се јави и да најави во еден договор со ЈП Комуналец да се подигне отпадот од пред неговиот дом. Така да покрај тие бројки кои што покажуваат и тоа како разлика во она што значат подигнати количини, погледнете 540 метри кубни оваа година само до месец ноември. Во однос на минатите години и тоа како драстично сме зголемили услугата кон граѓаните на Битола. Следното што ќе го видиме е всушност за селектираниот отпад. Количините на селектиран отпад во оваа година се зголемени за хартија до 262 тони, а за пластика 7,217 тони, иако пак ќе признам дека тука имаме една нелојална конкуренција, посебно во делот на собирањето на селектираната пластика, но сепак ние успеавме да ги зголемиме тие подигнати количини на селектиран отпад. Се надеваме дека тоа е резултат и на подигањето на свеста на менталитетот на нашите сограѓани, кои што селектираат во се поголема мера таков тип на отпад.